колку години имаш, колку време тренираш и пред малку твоите тренери кажа дека имаш освоено една награда. Ајде кажи ни нешто за тоа. Јас имам 7 години, тренирам во ФК Бутел 2. А за наградата што ме прогласија за најдобар играч. Се гордееш со тоа? Среќен си? Да. Супер. Да му дадеме еден најсилен аплауз. Богдан,